Работниците во Македонија се соочуваат со притисок за нивната егзистенција поради зголемените трошоци за живот и ниските плати, истакна денес на пресконференција првиот синдикалец Слободан Трендафилов. Поради овие причини, Ние работниците, поради овие причини, одлучивме на 1 мај да излеземе на работнички протест кој ќе започне во 11 часот од пред Работничкиот дом до Собранието, Стопанската комора и ќе заврши пред владата, каде што ќе ги упатиме пораките дека не сме задоволни. Овој повик не е упатен од Сојузот на синдикати на Македонија, истакна Трендафилов. Туку сметајте го како повик од сите работници во Македонија, поради тоа што сите ние заедно се соочуваме со притисокот од ниските плати, со нашата егзистенција и со проблемите кои ги прават на синдикалното движење со конфискацијата на Работничкиот дом. На 1 мај ќе се побара и враќање на трошоците за храна и превоз, кои изнесуваат 20% од просечната плата. Ние работниците излегуваме на протест и на 1 мај ќе побараме враќање на трошоците за храна и превоз, право кое го изгубивме во 2009 година поради бруто системот на пресметка на плати во Македонија. Ќе бараме зголемување на платите и тоа во првите 100 денови од новата влада, особено зголемување на минималната плата на најмалку 450 евра, онолку колку што истата изнесува во регионот, за да не се доведеме во ситуација нашите граѓани, работниците од Македонија, да градат туѓи економии и да работат за туѓи интереси.